Со 100 тони сол и 250 метри кубни песок, стипион ќе се справува со проблемите на улиците и тротоарите за оваа зимска сезона, тврди првиот човек на стипион Сашко Протогеров. Што сметаме дека е за некое просечно зимо итекако доволно. Секако постои тендер за набавка на уште количина на сол и на песок, што можеме да искористиме во секое време. Од тај аспект сметаме дека јавното претпријатие е подготвено. Што се однесува до возниот парк, стипион располага со застарени возила, но функционални. Редовно се сервисираат, моментално се во функција. Очекуваме во најскоро време да добиеме и ново возило, меѓутоа тоа ќе биде откако ќе го добиеме возилото. И пробиштипските локални власти ветуваат, граѓаните од овој град за оваа зимска сезона ќе немаат проблеми со замрзнати тротоари и суводолица на улиците. Навремено ќе бидеме, односно ќе бидеме спремни да ја пречекаме зимата на територија на општина Пробиштип и како и минатата година, така и оваа година се надам дека ќе немаме никакви проблеми. Првичните долгорочни метеопрогнози за оваа зима одат во прилог на штипската и пробиштипска локална власт. Доколку бидат точни, тогаш обемот на работа на зимските служби би требало да биде помал во однос на минатата зима.